пред околу 2-3 месеца донесовме една одлука за затварање на соработа на затворениот градски базен поради енормното зголемување на цените на гасот и на електрична енергија, кое што јавното претпријатие тие износи да ги исплати за да функционира нормално затворениот градски базен, прво ги немаше предвидено во финансовиот план, а второ и воопшто ги нема тие пари за да може да ги исплати и да продолжи со нормално функционирање затворениот градски базен. Значи, очекувавме деновиве по првичното покачување на цената на гасот од 25 денари на 85, дека ќе дојде до одредено намалување. Меѓутоа, пред две недели добивме известување од директорот дека цената на гасот од 85 денари е качено на 95 денари, со што не само што не се намали енергенсот, туку повторно се зголеми. Меѓутоа, со затоплување на време, очекуваме дека по завршување на претстојните празници, затворениот градски базен повторно ќе почне со работа и сите оние корекции и поправки кои што беа нужни и неопходни за да функционира нормално затворениот градски базен, во овој период додека не работеше базенот, од страна на вработените во базенот беа извршени. Во текот на мај месец ќе извршиме и санации и поправки на отворениот градски базен, со што се надеваме дека во јуни ќе биде ставен целосно во можност да нормално функционира,